потврдени 44 загинати во автобуската несреќа. Каде е осмиот преживеан патник? Во болница се настанени 7 лица, 4 мъже и 3 жени. Остава голямата загадка, къде е осмото лице? Уште не е потврден точниот број на загинати во автобуската несреќа, откако бугарските обвинители соопштија дека еден од преживеаните тврди оти спасил 8, а не 7 патници од автобусот што горел.